Ние исто така се вклучуваме во таа манифестација со активности кои ќе ги преземиме утре, тоа е на 19 мај. Ги отвораме под музеите, под насловот Ноќите на музеите, пошто и тоа е една манифестација која се одвива во цел свет, да речам така. Ги отвораме музеите за сите посетители без разлика која возраст се, не му се наплаќа карта. Така символично да одбележиме еден денот на музеите со таа активност. Таа активност е и во склоп на манифестација поголема која одржува амбасадата на Европа во Скопје, и ова година е прогласена година на заштита на културното наследство. И тие имаат скоро, ние во текот на целата година активности поврзани со заштита на културното наследство, ние сме во контакт со нив по разни основи. Кои се тие музеи што треба да ќе бидат отворени, како рековте? Нашите музеи имаме ние 6, знаете и вие самите, тоа се участакот, галеријата на икони, куќата на Кузман Јосифовски, археолошката поставка тука во музеот, тутунската изложба во Институтот за старословенска култура и спомен куќата на Блаже Коневски во Небрегово. Вчера имавме некој разговор, испративме и писмо до Министерството за образование и наука да овие посети влезат во редовна програма настава на сите училишта и да може, додуша тие и сега ги посетуваат, ама тоа е многу поретко внесено во програмата, веројатно на некои од училиштата, но писмово е со цел да се воспостави на пракса, да може да влези во нивна редовна програма и да бидат поприсутни учениците во нашите музеи. Ме прашавте за посетеноста, вие знаете дека посетеноста е многу на ниско ниво. Ние стоиме на располагање, сме отворени за соработка. Во тој контекст имаме дури и во редовната програма конкурираме со проекти за соработка со училиштата под наслов Музеите во училиштата и училиштата во музеите. Ланска година и пред ланска имавме, годинава исто имаме така. И наша интенција е да и на Министерството за култура се зголеми таа соработка со повеќе проекти, и ние тоа ќе го направиме сега. Знаете дека во јуни се конкурира за програма за наредна година. Ќе конкурираме со повеќе проекти од таа област. Можам да ви кажам дека за тутунската изложба има голем интерес и од странци, и од внатрешни гости наши, но малце мислам дека е хендикеп што галерија, поставката се најдува на таа локација. Моја желба, и јас би настојувал во овој период, ако останам на ова место, да направиме напор ние таа да ја дислоцираме и да ја донесеме во центарот на градот тука, затоа што тоа е едно репрезентативно дело што треба секој да го посети, не со договор, например, со закажување, мислам тоа е покомплицирано, треба транспорт, треба носење на гостите, а вака кој ќе е тука достапно, ќе биде секој ќе може да го посети, ќе биде отворен нон-стоп. Можам да ви кажам дека во моментов ние работиме на големиот проект Горе Трескавец, знаете и самите вие дека тоа е долгорочен проект. Се планира конаците да завршат комплет до март 2019, но компанијава која работи најавува дека можеби ќе завршат и до крај на ова година. А во фаза сне на формирани се комисии за изготвување на проекти од што се однесува до црквата, трпезарија, магерницата, тоа се објекти, најважните објекти на тој комплекс, и тој проект ќе оди подолго време, мислам неколку години. Археолошки на терен? Археолошки имаме сега, не сме почнати, но е во план Стибера да се работи. За годинава имаме исто проект од Министерството, тој е почнат, подолгорочен проект е. Моментално се работи на евиденција на иконите, наша екипа оди на терен, тоа е долгорочен проект. Имаме проекти од областа конзервација, треба да се работи Зарзема, селската црква Долна,
на живописот работиме, трета фаза е работиме сега веќе на ретуш, при крај сме со изведбата. Оградниот зид го завршивме исто на таа црква околу конакот. Имаме во план да работиме Мелница Свети Ѓорѓи манастирот, проект за изготвување за конзервација на живописот. Проект на Свети Никола село манастир, тука имаме работи два-три проекти се во прашање, препокривањето на црквата, проектот е готов, во фаза снена припрема за објавување на тендер. Колегата Илија Ристевски работи исто проект за подотрешавање на црквата. Имаме проект исто така за живописот кој течи во неколку години. Уназад работиме конзервација на фреско живописот, фаза е хемиска моментално. Тоа е хемиско чистење на живописот од соли и од разни наслаги. Куќата на Блаже Конески распишан е веќе тендерот течи за препокривање и внатрешно некои уредувања кои се мислам настанати оштетување на натрешноста. Знаете вие дека тоа е 10-15 години некаде од кој е отворена поставката. Исто така да не заборам, во фаза е на работа споменикот Илинден во Крушево, но со него имаме, да ви кажам, проблеми околу изведбата, на квалитетот на изведбата на самиот објект. Формиравме комисија на моје барање, известени се до Министерството, работи фирма која не е стручна, се преземаат активности да се формира комисии и да се одделат работите од етничкиот оддел на витражите од Борко Лазевски, градежниот оддел на објектот и керамичкиот оддел во амфитеатарот. Мислам дека тоа е споменик кој треба да се работи студиозно и конструктивно да се работи на него, а не така паушално да се трошат пари на работите на шминка. Да, изведувачот веќе ги има пробијано роковите во договорот и можеме слободно да го раскинеме со нив договор.